Конкретно музика со баклава, тоа беше првата музичка нумера во долго топло лето. Не знам колку е препорачливо да се јаде кога баклава, кога има високи температури, тоа веројатно ќе знаат докторите да ни кажат, но како да се заштитиме од високите температури во лето е само еден дел од прашањето кој што денеска јас ќе ги поставам на нашата докторка, доктор Даниела Симоновска-Костовска, специјалист по интерна медицина, Ургентен центар Аџи Бадем Систина. Добар ден, добре ни дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Некако ни спровоцира ова време со високи температури да се договориме да направиме еден разговор во Алфа Ординација за проблемите со здравјето кои што може да настанат при високите температури. Ајде, на самиот почеток, прво да ве прашам, изминатиот викенд, кога беше на вистина многу жешко, а имаше и промена на температурата во неделата, вие сте во Ургентен центар, имаше ли многу интервенции? Да, имаше. Да, имаше интервенции од секаков вид, имаше колапси, состојби на дехидрирање, кои што ќе ги напоменаме, повраќање, проливи и така натака. Така. Добро, јас, еве, тоа би било и првото прашање врзано со денешнава тема. Кои се проблеми може да настанат доколку правилно не се однесуваме кога се високи температурите? Кои здравствени проблеми може да настанат? Па така, има неколку што се поврзани со високите температури. На прво место тоа се колапсни состојби, кои што се доста чести. Потоа може да се јават топлотни удари, сончаница. Понекогаш мозочните удари може да бидат поврзани со високи температури, а како последица на тоа се и состојби на дехидрирање. Така, мислам дека тие состојби се и најчести. Точно. Луѓето како да забораваат дека многу повеќе треба да пијат вода. Ајде во таа насока и да го продолжиме разговорот, да објасниме што е практично дехидрација и какви видови постојат. Точно. Вака, дехидрирање тоа е состојба на организмот каде што има прекумерен губиток на течност во организмот. Нашиот организам е составен од 70 до 75% вода, значи две третини од телото. Нормално имаме губиток на течност преку дишењето, преку потењето и преку уринирање. Значи, според тоа, мора секојдневно да внесуваме толку течност колку што губиме. Отприлика некаде тоа е околу 2,5 литри течност, меѓутоа, ако заимаме во предвид дека 20% внесуваме преку храната, значи останува дека некаде околу 2 литри течност треба да внесаме во текот на денот. Тоа би било минимум, јас мислам, тоа количина. Тоа би било по-добро да е повеќе од минимум. Точно. Меѓутоа, се зависи нели од состојбата. Во услови каде што имаме прекумерна физичка активност, каде што имаме потање, во услови каде што имаме некои други потешкоти и здравствени проблеми, тогаш покачана температура, повраќање, би требало да се внесува повеќе течност. Така да постојат и неколку видови на дехидрирање. Може акутно дехидрирање, кое што се јавува при акутни диареи, при повраќање, при покачана температура и хронични, кои што се јавуваат заради тоа што понекоја забораваме да внесуваме доволно течност и тоа се одразува на нашиот организам. Добро, јас само да напоменам дека телефонските броеви се испишани на екраните. Нашите гледачи, како и досега, можат да учествуваат во Алфа Ординација со своји прашања, своји искуства да споделат, доколку имаат нешто да ни кажат. И секако не ве забораваме во текот на цело топло долго лето, учествувате и вие, без вас и вашето внимание, нели нема да направиме добра емисија. Секако и вие сте дел од сето ова. Кои можат да бидат причините за дехидрација? Моето следно прашање, додека ги чекаме гледачите да се вклучат. Така, причините се прво заради недоволно внесување на течност или заради зголемено излачување на течност од организмот. Значи, кај недоволно внесување на течност е некои состојби кои што не ни дозволуваат да внесаме доволно течност, иако сакаме. Тоа најчесто се поврзани со болести,
со болки во грло, заради што не можеме да внесеме течно, значи состојби кои што не го дозволуваат тоа, и состојби заради изголемена елиминација на течност, тие се, како што напоминавме, тоа е преку зголемено потање, преку зголемена телесна температура, преку повраќање, преку диареи. Исто така, диуретиците, значи медикаментите кои што се користат кај хронично болните, можат да предизвикаат дехидрираност, ако не се конзумира доволно течност. Исто така, дехидрираност може да се јави кај изгореници. Mm-hmm. Да. Сега, овие состојби нели сите доведува до појава на дехидрираност на организмот, која што се одразува на различен начин. Mm-hmm. Различни ли се симптомите кај различни видови на дехидрација? Или генерално Во принцип симптомите се исти, значи најпрвин пациентите чувствуваат слабост, томалаксаност, потоа има сува уста, значи се зголемува жетта, ке забележат дека се намалува излачувањето на урината, има пат на крвниот притисок, се јавува забрзана работа на срцето и така да тоа, ако не се презема ништо, значи може да доведе до поспаност, до конфузност, дезориентираност, значи кои што се, да речеме, живото загрозувачки состојби кои што предизвикуваат и понатамошни компликации, па и смртни последици. Така, разбирам, се случува некој да не е свесен дека е во состојба на дехидратација. Така, точно, што дека се случува. Што со тие пациенти бараат помош, не се свесни дека не се добро хидрирани? Што со тие пациенти? Како да им помогнат? Еве сме во Алфа Ординација, студиото на Долго топло лето. Продолжуваме со доктор Даниела Симоновска-Костовска. Проблеми со здравјето при високи температури. Зборувавме за дехидрирано, за оние пациенти кои не се свесни дека не внеле доволно течности. Така. Значи, советот ќе напоменам дека е да внесуваат повеќе од 2 литра течност на ден. И тогаш кога ќе почувствуваат главоболка, недостаток на концентрација, слабост, изнемоштаност, тогаш веќе треба да помислат дека може да се работи за таа состојба и да или да побарат помош, или тие сами да си помогнат на себе со тоа што ќе започнат со внесување на доволна количина на течности. Посебно ако се работи за состојби при кои што има зголемено потење, например, физичка активност, тогаш се препорачува внесување на течност и посебни спортски напитоци кои што во својот состав содржат и електролити, бидејќи со самото потење се губат и електролити покрај водата, нели? Ајде да го чуеме гледачот кој ни се јавува. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Се јавувам од Росоман. Добро. Имав мал притисок, сега големиот ми е 150-120. Како може да го намалам притисок? Значи, не знам дали предходно се работи, дали имала покачан притисок гледачката, или ова е сега акутна состојба со покачан притисок? Така, дали имаме ли уште на линија? Не, исклучен. Тука е? Молим, тука сум. Добро, ве слушам сега и јас. Дали овој покачен притисок е во овој период на жештините или предходно имавте висок? Да, сега еве 2 дена го имам. Така. Добро. Добро, значи, пак ќе напоменам, советите за взимање на течност, за постојана контрола на крвниот притисок, и ако се задржи овој притисок, тогаш ќе се препорача контрола кај интернист или кардиолог, со тоа што ќе се види дали на вистина има покачан притисок, можеби ќе се направи еден мониторинг во текот на 24 часа да се мери крвниот притисок, па ако има потреба, тогаш да се ординира некоја соодветна антихипертензивна терапија. Така, во секој случај на своја рака да не превзема ништо. На своја рака не, значи меѓутоа контрола на крвниот притисок постојано, и ако се одржува тоа ниво, обавезно консултација со доктор. Така.
значи, бидејќи веќе има два дена, може слободно да појде на лекар и да побара помош. Спомнавте на питоци со електролити. Имаме едно прашање во врска со тоа, но да го чуеме следниот гледач. Повелете. Ало? Добар ден, ве слушаме. Добар ден, Теја во Мод Разориш. Добро. Овде е пациентка со проблеми со срцето. Јас сум правена бајпас. Имам, значи, еден бајпас. Меѓутоа, сега кога пати многу топлото, почнав да имам многу аритмија и стално ми се покачува притисокот, а добивам и болки во градите. Бев сега пред два дена, добив инфузија и некти добив. Еве од Сабајле пак ми се јавуваат болки и пулсот многу ми се качува. Што треба да правам? Значи, ова сепак е една сериозна состојба. Ако тие болки во гради продолжат и понатака, значи, повторно ќе кажам, советот е да се направи еден кардиолошки преглед, да се направи ЕКГ, да се види за каков проблем станува збор, да се направат лабораториски анализи, значи, постојано земање на ординираната терапија, меѓутоа се по препораки на доктор. Значи, ништо на своја рака. Заради тоа што сепак со бајпас правена пациентката, нели, значи со срцеви потешкоти, треба да се јави на кардиолог. Така, задолжително. Задолжително, точно. Добро. Продолжуваме ние со електролитите. Сакав да ве прашам, некои луѓе на своја рака, бидејќи може во аптека да се купи инфузија, таа течност која што не ја внесувале навремено преку инфузија. Дали тоа го препорачувате или сепак треба да прегледа лекар за да препорача инфузија или било какви друг вид на електролити? Значи, ако станува збор за млад човек, значи здрав, и станува збор за состојба на акутна дехидрираност, тогаш не е проблем да зема инфузија, значи да прими тоа што има во аптеките, физиолошки раствор, тој што е нормален, значи без ништо додадено во себе, значи се препорачува. Меѓутоа, не се препорачува на хронично болни пациенти, како што сега пред малку кажа, пациенти со покачен крвен притисок, пациенти со срцеви потешкоти, заради тоа што секое дополнително внесување на интравенска инфузија може да ја влоши нивната состојба, да го покачи крвниот притисок, да дојде до потешкоти со дишање, значи да ја влоши нивната состојба. Значи, без консултација со доктор да не земат. Значи, таа група на пациенти. Хронично болни. Хронично болни. Добро. Имаме повторно гледач. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Добар ден, поздрав во студиото и поздрав до докторката. Благодарам. Имаме едно прашање. Еве, скоро еден месец, може и два, имам проблем со крвниот притисок. Ми е многу покачен. Кога примам лекарства, оди може до 150, до 160, до 100. А ако немам лекарства примено, оди до 180. И имам тежина, како осечам, како срце толку забрзано, а ја никогаш не сум имала притисок. И не знам што се случува. Дали можно е и ова што е како во климакс нешто ме хајча. Дали може од тоа или од времево или нешто друго? Не може. Не знам, имам многу проблем. И кажете ми што да превземам. Значи, немам вака... проверено до сега. Ни срце, ни ЕКГ, ни крв, ништо немам до сега. Сум лемала мака. Така, значи, може заради тоа што спомнавте климакс, може да се јави во климакс веќе покачување на крвниот притисок. И треба, значи, обично пациентите кои што предходно имале нормален крвен притисок, веќе после извесен период, кога притисокот почнува постепено да се покачува, тие не сакат да го прифатат фактот дека тие имаат покачен притисок. Меѓутоа, кога притисокот се качува, плюс достигнува до тие вредности, како што кажа пациентката, 180, мора да се започне со терапија и да се титрира дозата на антихипертензивот. Значи, да се даде точно определена доза. Меѓутоа, највеќе пациентката ќе помогне на себе си и на докторот кој што ќе ординира терапијата, ако го мери крвниот притисок во неколку пати во текот на денот, ја запишува вредноста на крвниот притисок и со тоа се јави кај својот доктор.
и да се види во однос на терапијата што ја зима, дали останува истата терапија или се појачува дозата на антихипертензивот. Меѓутоа, како што спомена, не била предходно на прегледи. Јас мислам дека треба да направи еден преглед, лабораториски следувања, за да види нели во каква состојба е незиниот организам. Појавувањето на гледачите, можеме ли да заклучиме дека на овие високи температури хронично болните се на удар? Практично тие имаат најмногу проблеми. Да, точно, дека имаат највеќе проблеми хронично болните, меѓутоа сепак препораките за нас сите се во овие топли денови да не излегуваат и мислам дека повеќето од пациентите хронично болни се придржуваат кон советите, значи да не излегуваат на топло време надвор без потреба. И ако излазат, значи да бидат заштитени и да внесува доволно течност, да ја пијат редовната терапија. Имаме некако навика кога ќе излеземе од дома во лето да носиме шишенце со вода со нас. Кај никого забележувам, но некај сите. Така. Мислам дека тоа треба да ни стане навика и без вода да не одиме никаде. Мислам дека веќе почнува да се буди свеста кај луѓето дека навистина овие се многу топли жешки денови кои што носат последици со себе, така да мислам дека почнува да се придржуваат кон советите. Како може високите температури да влијаат на здравјето на трудницата? Бидејќи децата и трудниците се две категории кои што исто така може да бидат погодени со последици. Значи и кај трудниците исто може да се јави заради покачана температура, нели надворешна, зголемено потање и губиток на течност. Исто така може да се јават состојби кај трудниците и тоа на почетокот на бременоста, кои што доведуваат исто така до состојби на дехидрираност. Тоа е сериозна состојба, бидејќи нели со губиток на течност од организмот настанува концентрирање на крвта, нема доволно течност значи во организмот и со тоа се пореметува циркулацијата во постелката, па така да ако не се внесува доволно течност и ако не се навремено не се реагира, може да дојде дури и до губиток на плодот. Да. Што би им препорачале на трудниците во случај на високи температури и дехидратација? Значи, истото важи како и за сите. Да, значи, да не излегуваат безпотребно и обавезно со себе да си носат шишанца со вода или некои спортски напитоци со електролити, за да се надохнади таа изгубена течност. Да. Добро, го слушаме следното прашање. Повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав за вас, емисијата. Ја правен сум операција од аорта пред 10 месеци. Проширена аорта се прави пред 10 месеци. Сега моментално пијам апчење овие што се по шема. За притисок и се, ама денеска многу носот ми течи од 9,5 до 12,5 ми течи крв. Многу. Притисокот е 150 со 80. Така, што треба да направам што ми течи носот крв? Да ја прашувам докторка да ја замолам крв, да кажа. Крв од нос. Да. Значи, може да се јави. Притисокот, како што слушнав, не е толку висок. Меѓутоа, може да се напие и терапија за да се подспушти притисокот, заради 150-190, сепак е нели, малку повисок притисок. Меѓутоа, заради антикоагулантната терапија која што ја зима, која што мора да ја пие, треба да види ако ова крварење продолжи, значи тогаш треба да се направи повторна консултација и ако треба во меѓувреме да се преземе нешто, ако постојано тече, може да дојде никогаш и до состојби на искрварување, па може да треба да се преземе нешто тампонада на носот и така за да престане тоа крварење. И да се види што понатака со таа антикоагулантна терапија што зима. Сакате да кажете дека сега не е алармантно да не се вознемирува, колку време да чека со тоа крварење? Значи, ако постојано денас од утрово постојано му тече крв од нос, значи дека треба да се јави на доктор. Така. Да. Значи, уште денас. Добро. Поврзано со дехидратацијата е и диареата. Ќе продолжиме по прашањето на гледачот да го чуеме. Повелете. Ало? Добар ден. Ало, кој е, дали јас сум на на? Вие сте, да, ве слушаме. Да. Вака, сега слушам дека многу прашање за во врска со притисокот.
Мене ми се качува од време на време привисокот, меѓутоа пијам енап и за кратко време ќе ми се стимне. Меѓутоа, и од 5 милиграма енап ќе го се напијам, јас после тоа, речеме и цел ден и утре ден, низок привисок. Еве, сега мерам 100 со 58 или 90 со 50, значи испод 100 до 60 секој дневно ме прати привисок. Со што да го качам привисокот и како да го качам, не ми е јасно. Значи, партал, така сум, не функционирам. Така, значи, вака притисокот ќе го качите со тоа што ќе взимате течност, меѓутоа течност која што во себе има, ева, пример да речеме, супа. Супата има сол во неа, која што ќе го подкачи притисокот и ќе ја задржи течноста, за да може малку притисокот да се покачи. Значи, ако имате проблем со низок притисок, тоа би бил советот. Значи, ми е страх да се напијам енап, од што имам висок, од што после тоа контрастот е низок. Така, ако пиете енап од 5 милиграми, тогаш ако притисокот на вистина паѓа, може дозата да се намали на 2,5 милиграми енап. Да, и тоа го правам, и половина пијам, да. Е, така, значи и половина. Колку ви е притисокот пред да се напиете таблетка енап? Јас да ви кажам, пред секој пиење енап го мерам. Ако ми е нормален, 24-20 со 75, тоа 80 не дошло саглам, оти срцето е нешто ослабено, и не пијам. Ако осетам малце пијана во главата, недобро, чувството е лошо, значи викам се качува, ако мерам одма и одма се напијам. Ако кастам нешто, мислам, храна во мене ставам, за пола сат ми делув. Так. И ми го сигнува притисок. Ми е страв да пијам редовно заради ова нискиот привисок. Така, значи... Не сум го состојба да го правам тоа што треба да го правам, да секоја са бајле да се напијам од 5 милиграма енапче, затоа што, ете, ама нискиот привисок ми е страшен за дали срцево не работи како што треба. Не, значи, вака, може да се напијете, ви реков, помала доза, а сега, значи, заради покачените температури надвор, никогаш се јавуваат состојби на... колапси, паѓање на притисокот, значи самата покачана температура го предизвикува тоа. Еве, нек ми која беше ладно, бев добра цел ден. Добро. Ајде се. Еве, ја слушнавте препораката денеска за ручек задолжително супа. Да. Да, супа, ја. Така. Ете така. Едно паче сирење вака ќе зедам па. Ете така, е сирење точно. Да, ама... Добро, ајде ние да продолжиме. Сака да ве прашам за диаријата. Се случува така. Во период на високи температури, луѓето да имаат проблеми со ова. Точно, имаат. Значи, па причината за диареја, има неколку причини за диареја. Значи, како причина, прво се вируси, бактерии, паразити, а после тоа имаме некои воспалителни процеси на цревата кои што предизвикуваат, има една состојба како функционална диареја, која ја нарекуваме, потоа пациенти кои што имаат оперативни зафати знаат да имаат хронична диареја. Така. Да. Добро. Ќе продолжиме уште нешто за диаријата да кажеме, да го чуеме гледачот. Повелете. Ало. Ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Се јавувам од Велешко. Добро. Ве слушаме. Јас имам проблеми, значи оперирана сум од цицна жлеза, имав едно чворче 2007 година. Од тогаш навака, значи притисок беше 110 со 90 блиску. Сега последниве 5 години ја доаѓам со притисок 150 со 100. Значи јас сум 38 години, за моите години многу е висок притисок. И кога добивам притисок висок, значи ја треперам цела, не ме држи тло од моите нози. Не знам од што е проблем, значи снимана сум и крв ми е проверена, тироксинот е во нормала. Дали може некој совет нешто да ми се каже? И исто сакав да прашам, да додадам за хеликобактер, многу проблеми имам со незе. За хеликобактер, значи, дали имате направено испитување, дали имате земено терапија за хеликобактер? Дали сте се лекувале од тоа? Да, да. И повторно имате? Да. Сега треба да направам контрола во септември. Уште сум под Урсофолсак пијам.
Значи, 6 месеци го пиев, сега ми го дадо уште 3 месеци заради киселина некоја што ја ствара бактерија. Тогаш беше негатив бактерија. Така. А у октон, у ствари, у декември беше позитив. Така. Значи, мојот совет во врска со тоа, не знам, дали сте правиле гастроскопија, дали да. Сте направиле дополнителни испитувања за да се види што е вистинскиот проблем. Совет за промена на исхраната, значи што јадете, каква храна конзумирате, да забележите значи која храна ви пречи да одбегнувате таа храна. Значи тоа е советот и да си направите дополнителни исследувања за да се види за што точно станува збор. А тоа што го споменавте крвниот притисок, значи штом веќе почнува да се качува крвниот притисок, значи дека можно е без разлика што имате 38 години, никогаш и ке помлади се јавува покачан крвен притисок, може би би требало да размислувате, да се јавите на доктор и да почнете да пиете може би некоја минимална доза на антихипертензив. Ако притисокот е постојано над 150-190, значи горна граница на притисокот некаде околу 130-135-85. Над тие граници веќе сметаме за некоја лесен покачан крвен притисок и треба да се преземат мерки, значи да ако се одржува цело време тој притисок, да почне да пиете терапија за тоа. Добро, одговори вмени овај гледач. Дали може да настане диареја, односно со диареја да дојде и до дехидратација? Како да се однесуваме во тој случај? И тоа многу чисто. Да. Значи, затоа веруваме и поврзани. Да, во ургентниот центар имаме вака чести случаи појава на диареја и состојби на дехидрираност баш заради оваа појава. Значи, ви кажав дека причината е инфективни заболувања, значи вируси, бактерии, паразити, некога што оди заедно и со покачана температура, и со повраќање, што уште повеќе ја влошува состојбата. Значи, во овие случаи, секако дека се препорачува јавување кај доктор, ако се јавува значи, диареја на нас докторите многу ни е битно нели како започнуваме како запрашуваме како започнала диареата, колку столици во текот на денот, каква е бојата на столицата, дали има примеси на крв, на гној и така натака, дали е придружена со повраќање, па колку повраќања, за да можеме да претпоставиме колкав степен е дехидрирано телото. Значи се ординира соодветна терапија за тоа, најбитно од се е прво рехидрирање, а после тоа и лекување, нели зависност од причината за диареата. Така, лекувањето е едноставно кај диареја или може да направи компликации диареата па да биде комплицирано? Значи диареата може да направи многу компликации, посебно кај хронично болните и кај децата, кај повозрасните. Значи, многу брзо кај нив се јавува дехидрираност на организмот, а после тоа се јавуваат и компликации од дехидратација. Тоа, да речеме, најсериозна акутна бубрежна инсуфициенција, значи каде што откажуваат бубризите, па после тоа, значи, таа е сериозна по живот загрозувачка состојба. Добро, ајде да го погледнеме блокот реклами, па се враќаме во Алфа ординација со прашањата и секако темата за денеска. Така е, долго топло лето со високи температури и проблеми со здравје може да настане доколку не сте внимателни, а за да знаете како да се однесувате кога се високи температурите, треба да гледате Алфа ординација. Токму денеска темата е проблеми со здравјето при високи температури. Доктор Даниела Симоновска-Костовска, специјалист по интерна медицина од ургентниот центар Аджи Бадем Систина е заедно со нас. При високи температури можна е сончаница, можен е и топлотен удар. Која е разликата и што практично значи едното, а што другото? Значи, овие се директни последици значи, на топлото време. Разликата помеѓу топлотниот удар е тоа што пациентот кој што има топлотен удар не треба да биде директно изложен на сонце, туку треба да биде доволно е да биде во загрејана, не климатизирана просторија или негде на отворено каде што е многу топло, меѓутоа не со директна изложеност на сонце.
додека сончаница е последица на директна изложеност на сонце, посебно делот на главата. Тоа е разликата помеѓу тие. Како го третираме топлотниот удар, а како сончаницата, ќе ни кажете по прашањето на гледача да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали е докторка Даниела Осисина? Да. Поздрав од тетка Надежда. Она многу убаво ме знае. Јас примав терапија кај нејзе, а на последните терапии ми отиде на одмор. Така. Позитивна докторка, поубава, понежна. Нема видено. Се персонал ми беше многу фин, али она ми е најубава и најпозитивна. Многу голем поздрав од тетка Надежда. Само за тоа се јавив, кога ја видов се израдував. Сена љубаво, докторка. Ви благодарам. Се најдобри на вас. Поздрав. Добро, тетка Надежда. Добро здравие. Чувајте се на високиве температури. Како реагираме на топлотен удар? Кој се... Што треба да направиме за да некому помогнеме или пак себе си? Така, што треба да направиме? Значи, најбитно од се е да го препознаеме топлотниот удар. Топлотен удар имаме кога има... Значи, тука настанува пораметување на центарот за терморегулација, посебно во простори, значи, каде што е топло и каде што е зголемена влажноста на воздухот, со тоа што се спречува потењето на телото, заради тоа што ние преку потење фактички се ладиме, тогаш доаѓа до пораметување на центарот за терморегулација и настанува нагло зголемување на телесната температура, значи над 40 степени. Се јавува најпрво главоболка, изнамуштаност, зујање во ушите, потоа се јавува пат на крвниот притисок, тахикардија. Значи, ако се сомневаме дека некој има топлотен удар, за да му помогнеме, треба да го ставиме во подсенка или на поладно место, да започнеме со ладење на телото. Значи, најпрво на места каде што имаме позголемена циркулација, тоа е под пазувите, во препоните, значи таму се лади и се лади и целото тело воопшто, се даваат напитоци, значи да конзумира и потоа се повикува вода или некој сок, бидејќи во соковите и шеќер има, што треба да се даде? Вода. Вода. Вода да се даде, да. А потоа да се повика, значи ако тоа е негде наотворено, да се повика итната медицинска помош за да го земе пациентот и да го смести во медицинска установа каде што ќе биде понатаму третиран. Морам да ве прашам, во периоди на високи температури најдобро се чувствуваме кога имаме вклучен клима уред. Точно. Дали е тоа исправно, на која температура е добро по нашето здравје и мислам дека повозрасната популација се плаши од клима уредите и дали е тоа оправдано? Па добро, оправдано стравот од клима уредите, бидејќи се клима уредите има и позитивни страни и негативни страни. Значи позитивните страни е тоа што ние кога е вклучен клима уредот, ние пријатно се чувствуваме во просторијата. И тука нели е спречено да добиеме топлотен удар. Меѓутоа, од друга страна, па ако клима уредот дува директно во нас, тогаш може да се јават болки по телото, главоболка и без разлика и да седиме во климатизирана просторија, бидејќи клима уредот го суши воздухот, ја суши кожата, предизвикува активирање на синусите, синузитис, ринитис, проблеми со ушите, суво грло, болки во грло. Меѓутоа и како најсериозна компликација од изложеност на клима уредите, тоа е инфекција со легионела пневмофила, која што предизвикува сериозна состојба и тоа е сериозна компликација, која што се карактеризира со покачана телесна температура, со кашлица, со слабост, изнемоштеност, болки во мускулите, а е директна последица на изложеност на клима уредите. Бидејќи во самите во клима уреди, таа бактерија, значи, да речеме атипична бактерија, тоа е погодна подлога за нејзино размножување и живење во клима уредите и со вклучување ние фактички сме изложени на неа. Така.
Ке го вклучиме гледачот, само да ми кажете која е идеалната температура на клима уредот во една прасторија да е размали? Значи, од 22 до 25 степени е отприлика идеална температура. И сега препораката е нели да не биде премногу ладно, отприлика околу 8 степени да биде разликата помеѓу надворешната температура и внатрешната температура. Добро, значи, тоа е препораката, меѓутоа, колку е тоа... Невозможно е на 40. Да, да. Да, добро, но 22, 3 до 5 веќе... идеална температура, да. Така, добро. Ајде сега да го чуеме гледачот. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме. Ало, ме слушате? Да, да. Добар ден. Јас ја во Мокосија. Имам проблем, се сираш сам 28. Само се ножите, многу ми се ладни. И си не можам да ги слушам, да ја осетам. Ако се скрфа, да се сам, ножите од прстите на коските доле. И си не ги слушам. Што може да ме помагате? Многу сум на мака. Така. Најверојатно тука се работи за поремета на циркулација во долните екстремитети. Значи, тоа и нормално доаѓа, да речеме, со текот на годините и како последица на некои хронични заболувања, каде што доаѓа до стеснување на крвните садови кои што ги исхрануваат нашите делови или на телото. Се препорака што можам да дадам, тоа е нешто за подобрување на циркулацијата, масажа, лесна масажа на прстите, тоа само можам да направам, мислам да дадам препорака. И добро, кајматичен лекар за... Кајматичен лекар за понатака може и дополнителни следувања се да... Така. Ангиографија за да се видат или како се крвните садови и така натак. Јас ќе се вратам кај клима уредите. Во домови каде што нема клима уреди, а надворешната температура е 40. Кои се опасностите од неразладување? Па, опасностите од неразладување се предходно тоа што го споменавме, топлотниот удар. Значи е во домашни услови. Да, во домашни услови, каде што имаме нели топла, влажна средина и затоа препораката во овие услови е тие што се сместени таму постојано да се разладуваат, значи да конзумираат доволно количество вода, да конзумираат и нели други течности, туширање и наутро, нели обично во текот на ноќта се намалуваат температурите, наутро веќе станува топло, да се затворат прозорите, да не, нели ние викаме промаја, значи нема промаја тогаш премногу е топло, така да уште повеќе се загрева просторијата и да се седи значи во таа просторија со затворени прозори. Кога ќе се залади навечер, повторно да се отвори, да се олади и тоа би била препораката. Добро. Што е со клима уредите во автомобилите? Кога се вози на кратка релација, се вклучуваат, надвор е топло. Што може да ни се случи на таква нагла промена на температурата? Може да се случи колапс на состојба, бидејќи наладно крвните садови се стегаат, значи настанува вазоконстрикција. Кога настанува топло, нагло се пуштат крвните садови, вазодилатација и тогаш кога крвто оди на периферијата, може мозокот да остане без доволна исхрана и тогаш доаѓа до нагол пат на крвниот притисок и колапс на состојба. За да не значи, тоа е стравот. За да не дојде до тоа, што да правиме со клима уредот во автомобилот? Дали да го вклучуваме или пак значи, да, ќе го вклучуваме заради тоа што преиска напомена, значи клима уредите имаат и позитивни и негативни особини. Значи, ако не ја вклучиме климата додека возиме, ни се намалува концентрацијата заради тоа што е премногу топло, се потиме. Значи, и заради тоа никоја што случуваат и сообраќајни несреќи. Значи, пожелно би било да се вклучи има клима уредот, меѓутоа да не се става или најако да биде премногу ладно во колата и после постепено кога ќе постепено да се исклучи, малца да се навикнеме на таа да речеме потопла средина и да излеземе од автомобилот. Значи да не биде нагла промена и многу голема разлика во автомобилот и надвор од автомобилот. Така. Ние вчера во оваа емисија зборувавме за мозочните удари.
Значи цела емисија посветивме на оваа тема, но јас сакам денеска да ги споменеме бидејќи и тие се чести во периоди кога во е високата месеци, точно. Значи се случуваат и мозочни удари, повремено покачување на крвниот притисок, пак состојби на дехидрираност, нарушена циркулација во мозокот, се јавува мозочен удар со слабост на екстремитети од една страна, дали лева, десна, отежнат уговор или па се манифестира на некој друг начин со конфузност, дезориентираност и тоа се состојби кои што треба да се препознаат и веднаш да се интервенира. А за да не се случи тоа, значи потребно е, како што напоменав пак неколку пати, значи редовно пиење на ординираната терапија, контрола на крвниот притисок, доволно внесување на течности, свеж овошје, зеленчук, да не се јаде премногу мрсна зачината храна во овој период, значи да биде тоа повеќе полесна храна, за да може организмот нормално да функционира. Не излагување во текот на топлиот период, значи активност дури после 17 часот или подоцна, кога веќе ќе бидат попријатни температурите, за да може да се престојува надвор. Секако дека ризична група се и срцево болните, како тие да се заштитат на високите температури, освен тоа да не излегуваат надвор во критичен период? Така. Срцевите болни, па нема, значи, тоа е да си земаат терапија, да земаат доволно количество на течности при секоја промена која што ја почувствуваат, да се јават веднаш ка својот доктор, да направат контрола, да ги направат потребните исследувања, за да не дојде до или загрозување на животот во овие состојби, заради тоа што посебно пациентите кои што зимат диуретска терапија, тоа се диуретици се даваат исто така кај срцево болни пациенти, во овие топли денови може да дојде до пат на крвниот притисок и забрзана работа на срцето, при што забрзаната работа на срцето, на некое ослабено срце, тоа уште повеќе ја влошува неговата состојба. Заради тоа треба да се контролира редовно. Хронично болните се категорија на пациенти кои што навистина треба многу да внимаваат на своето здравје, не само во овие пеколни денови кога навистина е многу жешко, туку во текот на целата година. Но тие и не се врзани за домот, сакаат да појдат и на одмор. Да. Што им препорачувате? Планина или пак море? На отворено, на затворено, што е добро за нив во летниот период како дестинација за да се одморат, а сепак да не се изложени на некој ризик? Така. Па, значи, може планина би била подобро, меѓутоа пак зависи за која група на пациенти збориме. Значи, ако збориме вака генерално, планина, меѓутоа не на премногу високо, заради тоа што и тоа негативно може да се одрази на нивното здравје. Меѓутоа и море исто така може, значи, меѓутоа не изложување на сонце. Така. Единствено, рано наутро и доцна попладне, меѓутоа не во најтоплиот период од денот. Секако со терапијата редовна која што ја земаат? Нормално, значи тоа... Без тоа никаде? Да, да, да. Тоа не сме да изостане во ниту еден момент. Морам да ве прашам, кога зборуваме за море, еве и нека е езеро, не мора да е море, како високата температура и влагата може да влијае негативно врз здравјето? Генерално на сите, а посебно на хронично болните? Значи, хронично болните, посебно болните кои што имаат проблеми со дишање, влагата може многу негативно да се одрази. Значи, заради тоа што во воздухот имаме зголемена влажност, пациенти кои што имаат хроничен бронхит, астма, па и срцеви потешкоти, значи влагата од воздухот може да кај нив да се манифестира со тешко дишење и тогаш
ако се загрузува здравствената состојба на пациентот, значи дури може да преполнатост, покачување на крвниот притисок, забрзана работа на срце и така натака, што акутно ја загрузува состојбата на пациентот. Значи, посебно овие состојби, кога имаме промена на температурата, кога имаме топло време, па после нагло заладување со врнежи, така. Значи, тој воздух кој што испарува е многу тежок и знаеме ние обично дека во тој период овие хронични болни не са почести пациенти. А обратно кога е, да речеме, пониска температура или дожд врне па се стопли, како тоа влијае на здравјето? Па, значи, и полесно го поднесуваат или? Па јас мислам дека тоа полесно се поднесува, бидејќи пак треба време за организмот да се адаптира или на тоа. Кај повозрастните малку поспоро оди таа адаптација на организмот на температурните разлики, меѓутоа тоа полесно се поднесува отколку влагата во воздухот. Така. Навистина овој краток период имавме многу високи температури, па паѓа нагло температурата, дури и здравиот организам може да откаже и да настанат компликации по здравието. Како и да е, мора да ги споменеме и децата. Препораки за децата би сакала да кажеме во овие жешки денови на што најмногу треба да внимаваат родителите. Да, бидејќи сега ги носат и на море, ги носат на езеро, на одмор. Значи, обавезно со себе кога да носат пијалоци, да носат нешто против диареја, да го забележат однесувањето на нивните деца, да можат да разберат кога тие или им се влошува нивната состојба, ако забележат дека децата се плачливи, дека се изнемоштени, омалаксани, значи спијат тогаш кога не треба да спијат, значи дека е некоја алармантна состојба и дека треба да се реагира. Може, значи, кај нив да споминавме или одмор, може да се јави сончаница заради директно изложеност на сонце. Што при сончаница кај деца? При сончаница кај деца, значи, сончаницата не мора да се јави во истиот момент кога имаме изложеност на сонце. Одложно. Таа може да се јави одложно, значи 6 до 12 часа подоцна. Меѓутоа, повторно е со покачена температура, со повраќање, со главоболка, изнемоштаност. И значи родителите треба да го препознаат тоа и да се јават кај својот лекар или да се јават таму каде што се за да се помогне, да се дава доволно течности, да забележат значи состојбите на дехидрираност кај децата. Значи немаме потење, детето плача меѓутоа нема солзи, малите бебиња, значи кога ги пресоблекуваат, ако приметат дека за 3 часа пелената е сува, тогаш значи детето е дехидрирано и треба да се преземат мерки за тоа. Така, добро, бебето не може да каже, но да покаже. Епа, значи, заради тоа го кажувам, значи, да, нема солзи и нема, не уринира, значи, доволно, тоа се веќе знаци дека се работи за дехидрираност на детето. Добро, јас се надевам дека во наредниот период ќе имаме температури кои што еве малку ќе ни дадат надеж дека ќе можеме да функционираме нормално. Да, иако јас во топлите денови да и вие помалку ќе имате работа, предпоставувам, бидејќи навистина во ургентниот центар, како што рековте на почетокот на емисијата, има нели доаѓаат луѓе со секакви проблеми, така беше и за време на викендот. Овој период мислам дека сега е малку постабилно, па и нема да имаат хронично болните некои проблеми. Да. И јас се надевам дека сега нема да имаат, меѓутоа како што споменав уште на почетокот, дека мислам дека советите кои што ги даваат докторите, значи воопшто, генерално, дека пациентите се придржуваат кон тоа и јас проведувам
зарадуваат и терапијата и советите кои што се даваат за лесна облека, за доволно конзумирање на течност во текот на денот, за да не се излегува безпотребан или надвор, и мислам дека тоа има ефект веќе. Така. И да не заборавиме лесна храна, не ја спомнавме храната. Лесна, да, јас преска реков да не се јада масна и калорична така. Храна во текот на летниот период. Никако, значи повеќе свежо овошје и зеленчук. Да. Ви благодарам за денешното гостување во Алфа Ординација. Искрено се надевам така. Дека им помогнавме на гледачите. Ви благодарам на поканата. Мило ми беше. Така. Да се надеваме дека ќе имаме долго топло лето, но не со волку екстремно високи температури. Да. Дека нема да има други топлотни така. Бранови, но подготвени сме во секој случај. Така. Поздрав до сите гледачи на Алфа Телевизија. Долго топло лето. Емисијата ја продолжуваме со Жешка Кујна. Сигурно ќе ви дадат идеја вашите редовни пријатели кои што ги следите на Алфа Телевизија за денешниот ручек, доколку не сте смислили, не сте почнале да приготвувате. Но што и да ви дадат идеја, сепак прилагодете го на она што смеете да го јадете. Не само заради високите температури, туку и заради вашето здравје. Ова се рецепти кои што на сите им се вкусни, но сепак треба да одбереме што е добро за нас. Во продолжение Жешка Кујна во долго топло лето.